Почитувани, добре дојдовте во Самовистина. Вечерва во студиото се Владимир Божиновски и Петар Арсовски. Добре дојде за двајцата. Ке зборуваме главно за локалните избори и секако и за други актуелни теми. Мојата најава е дали имаме на ова предизборие понуда со одржливи решенија или бегање од проблемите и црна кампања. Што до сега видовме според вас, дали високите национални теми ги поклопија, условно кажано, проблемите со кои што секојдневно се соочуваат граѓаните? Велам, тоа доминира на митинзите и пораките што ги праќаат лидерите, иако кандидатите секојдневно ги гледаме со нивните проекти. Меѓутоа, денеска веста во Скопје беше дека граѓаните по недефектно ноќеска во влаја, дека добиле вода. Гледаме дека има проблеми со јавниот превоз, со отпадот, со собирањето на сметот, со загадувањето, со депоните и така натаму. Се согласувате ли со впечатокот и како вие до сега ја окарактеризирате, ја гледате оваа кампања во изминатата една недела? Вас? Искрено, не верувам дека ќе дочекаме ние да видиме кампања на локални избори, што ќе биде само за локални избори. Она за кое што се надеваме дека ќе го видиме е каде што сепак локалните проблеми ќе доминираат на локални избори. Во изминативе неколку изборни циклуси, па и во овој до некаде, има испреплетување на она што се локални теми, национални теми. Националните теми на некој начин ја држат кампањата, тие се универзални, нели, за сите општини. Само држат кампањата или тоа е всушност бегање од некои проблеми што актуелни се сега? Не, видете, не е за бегање или не бегање, него тие на некој начин ја унифицираат кампањата, каде што одредена политичка партија се представа пред граѓаните, значи не само со понуда на човек како градоначелник, туку се представува и како политичка партија која што нуди некакви национални одржливи решенија со цел, нели, да го зголеми, да ја зголеми поддршката за советничка листа пред се. Така да и се разбира, тоа се дополнува за секоја општина посебно со одредени локални теми. Она на нашто ни треба е да има две издвоени кампањи или кампањите едноставно конечно да почнат да се насочуваат на локалните проблеми. Кога говориме за локални избори, се разбира, друга парламентарни претседателски избори. На локалните избори ни требаат 80 различни кампањи, односно 80 со се градот Скопје. Граѓаните исто не можеме унифицирано да кажеме дали тоа го прифаќаат, не го прифаќаат, дали на тој начин се зголемува излезноста или се намалува, секоја општина си ја посебна приказна. Значи, има одредени општини каде што луѓето сакаат да слушаат повеќе локални теми, решавање на нивните локални проблеми, едноставно тоа може да ги привлече повеќе во однос на тоа за кого ќе гласат и како ќе гласат, додека имаме и други општини каде што сепак партиската поддршка, симпатиите кон одредена партија решаваат едноставно за кој кандидат ќе гласат. Кога ги спроведуваме и истражувањата, нели, кои што се за овие избори, имаме такво едно прашање каде што имате исто подвоеност, на некој им е многу побитен, нели, кандидатот, на некој е побитен која партија го кандидира тој кандидат. Има ли прашање во однос на тоа колку граѓаните ветуваат на овие пораки ќе направиме? Ветуваат или веруваат? Да. Дали веруваат? Колку веруваат? Па добро, тоа ќе го видиме на изборите. Видите, надежта секогаш постои. Јасно е дека вие не може да исполните 100%, никој не може да исполни 100%, но она што е значено е дека барем оние клучни барања треба да бидат исполнети. За Скопје ситуацијата ми се чини за прв пат е уникатна. Имаме проблеми со јавниот превоз, имаме проблеми со водата, имаше летово проблеми и недостиг, така со отпадот, со депониите и така натаму. Мислам дека очекувањата се сега повисоко кренати. Кај граѓаните за тоа што треба да испорачаат елитите? За жал, очекувањата се спуштени, видите, затоа што сега ние како граѓани на Скопје очекуваме некој да не го собере ѓубрето и да има автобуси, нели, горе-доле редовно, да може да се движат граѓаните на Скопје и да биде евентуално, нели, требат искосено или нешто навадено. Да, нешто на кое тоа се спуштени очекувања, не се подигнати очекувања. Не, па тоа зборам, доведена е ситуацијата до таму да големи очекувања се јават да имаме вода, например. Тоа е саркастичното. Спуштени се очекувањата, но ние базични потреби кои што ги има секој граѓанин,
Да, за жал тоа е случајот во Скопје и се надевам дека по изборите бргу ќе биде решен без разлика кој ќе победи, нели? Кој ќе биде новиот градоначалник или градоначалничка. Се надевам дека по изборите примарно ќе биде да се овозможат оние основни сервиси на урбано живење на кои што нели си ги земавме до сега здраво за готово горе-доле, затоа што ја не памтам искрено да имало проблем со ЈСП, дури и во најголемите кризи кога биле, па автобуси имало и движењето да, било... Да, па дочекавме летово и да немаме вода, што е навистина страшно. Арсовски, еве, истото прашање, дали високите национални прашања доминираат според вас во оваа кампања и реално како вие видовте кампањама, дали ветува дека во следниот период таа ќе стане пожестока, дека ќе слушнеме повеќе за проекти, не за проекти, туку за решенија кои што се одржливи? Мислам дека националниот шлагворд, односно пораките кои одат од партиите кон другите партии, се неизбежен дел од кампањата, но дека не се единствен. Мислам дека можеме да одвоиме две линии на комуникација. Едната е лидерите на партиите пораките што се ги праќаат еден на друг, а не на граѓаните. Еве денеска видовме се јави уште еден лидер кој што беше поранешен претседател на СДСМ. Така што тој пинг-понг е еден лајт мотив кој се случува во кампањата. Одделно од тоа ниво на комуникација и всушност за најголем дел од граѓаните тој е вистинскиот театар, бидејќи таму се упатуваат поостри пораки, таму има и негативна кампања. Тоа што говорили Божиновски да се анимираат повеќе гласачите за излезност и така натаму? Има една нужност за партиска мобилизација таму, бидејќи има голем дел од гласачите кои се традиционални поддржувачи на партијата, кои ако излезат да гласаат, ќе гласаат само за таа партија која им е најблиска и го има тој момент. Има втори момент на борба за гласовите на советничките листи. А има и трет момент, а тоа е особено истакнат и кај албанците, но и кај дел од македонскиот блок, а тоа е дека резултатите на локалните избори може да го дефинираат политичкиот амбиент понатака, особено кај албанците. Оваа динамика помеѓу Дуи и Влен може да го динамизира политичкиот простор до предвремени парламентарни избори и така натаму и така. Како мислите ќе го ќе доведе до предвремени, бидејќи еве пораката што беше пратена од власта, еве конкретно примерот Мицковски до Дуи дефинитивно нема да има предвремени избори, бидејќи ова се локални избори, тука се гласа за локални прашања, владата има мандат од 4 години да не сметаат воопшто на предвремени избори. ВМРО да помена и премиерот Мицковски секако има доволно политички капитал да можат да ги игнорираат резултатите на локалните избори ако сакаат и да го задржат сегашниот партнер во власта. Прашање која ќе биде политичката цена за тоа. Имало ситуации во кои, како што да го цитирам Мицковски, во кои тој победил на локални избори, па чекал да дојдат предвремени парламентарни избори за да се бори на национално ниво. Но ако разликата помеѓу Дуи и Влен биде многу голема, ќе се додаде условно речено кредибилитет на тврдењата на Дуи дека Влен не е легитимен представник на албанците. И тоа ќе носи известна политичка цена не толку за ВМРО-ДПМН, колку за Влен. Така што одложувањето на условно речено некаква политичка математика може да донесе до ситуација уште повеќе да биде разликата тогаш. Што се однесува до темите на локалните избори, бидејќи тоа беше, колку што се сеќавам на почеток прашањето, тука се согласувам со Божиновски, гледаме една деградација, едни порудиментарни очекувања, како што велиш ти. Веќе е успех кој ќе одврати шлавината на вистина да потече вода. И да дојде автобусот. Да дојде автобусот, да нема некоја депонија да се запали и така. Во интерес на вистината, најголем дел од овие рудиментарни веќе очекувања се врзани за градот Скопје и за големото разочарување кое Скопјани го имаат од сегашната градоначалничка. Не го гледаме тоа како лајт мотив во останатите индивидуални општини. Во основа во 21 век тоа би требало да бидат апсолвирани прашања. Би требало да разговараме за подржлива енергија, повеќе зелени површини, за помодернизиран превоз, и така натаму. Но така е некако сведена кампањата. Гледаме ни две линии. Кандидатите се бават со локални проблеми, тоа го забележувам, а партиските лидери се бават со
другите партиски лидери. Се согласувате околу предвремените избори доколку резултатот биде поволен на Дуи, ако одвреди вела дека нема шанси, дека тие сепак и во Чаир ќе добијат битката, така барем тврдат дел од нивните челници, дека би можело да дојде предвременни избори со оглед на тоа што пораките од власта се дека треба да се реформира Дуи, па потоа да се размислува да бидат дел од влада. Дури има некакви шпекулации дека токму и со владината реконструкција па сепак може да се случи и Дуи да се најде, не знам сега од каде излегуваат тие информации кои се којните на тоа, но реално вие што очекувате? Да. Ние сме бомбардирани постојано со одредени со секакви сценарии, политички шпекулации. Јас би ги нарекол шпекулации затоа што ќе бидат информации во моментов кога некој би ги потврдил тие информации, во моментот кога ќе почнат да се случуваат работите онака како што биле на некој начин условно кажано предвидени со тие шпекулации. Дури тогаш шпекулацијата може да стане информација. Сега за сега едноставно тоа служи како дел од самиот политички маркетинг, тоа служи за можеби да се опипа пулсот не толку на граѓаните колку на политичките актери. А со цел да се добие одредена корист за одреден политички субјект. Значи ова се локални избори, точно е. Од друга страна, предвидувањата се дека ВМРО-ДПМН ќе победи, ќе ги освои поголемиот дел од општините и тука мислам дека ситуацијата е генерално горе-доле јасна. Кај Влен и кај Дуи борбата е кој би го имал приматот кај етничките албански гласови. Јас се согласувам дека оваа власт, односно оваа влада може да се истера без никаков проблем до 2028, затоа што 2021 година ВМРО-ДПМН убедливо победи на локалните избори, па чекаше до 2024. Тогаш Дуи беше во владата еден од партнерите. Добро, јасни се начините до предвремени. Ако сака на власта, тогаш ќе се гласа во собранието 61 пратеник. Она што е проблемот што го спомна Пеџе, политичката цена која што може да ја плати условно кажано Влен. Затоа што ВМРО-ДПМН нема да загуби, но тука е прашањето како ќе се постави Влен и како ќе ги истрпи сите оние напади кои што ќе доаѓаат од Дуи, дека всушност они го изгубиле легитимитетот, кај албанските гласачи и така натаму. Сега, има еден малку друг проблем околу локалните избори, а тоа е дека многу е потешко, не е чиста ситуација како со парламентарните избори за да се одреди победникот. Јас уште години наназад говорев за повеќе, на некој начин параметри преку кои што може да се утврди победникот. Понекогаш говориме за чист победник, каде што, например, го освојува градот Скопје, освојува најголем дел од советничките листи, односно најмногу советници, освојува најмногу општини, освојува најголем дел од поголемите, позначајните општини, затоа што и тоа е битно. Ја ги поставив тие, да речеме, 4 параметри. Сега, на овие избори Дуи и Влен поставија друг параметар, кој што може да му иде во корист на Влен. А тоа е дека кој ќе победи Чаир, тој ги победил изборите. Не знам зашто се постави, мислам, од самиот избор на кандидати се гледа затоа што вамо имаме... Затоа што имате поранешен министер за надворешни работи, тоа е Бујар Осмањеви, кој што ќе си го провери кредибилитетот, а од друга страна имате еден вице-премиер кој што влегува во локалната. Или од една страна го имате еден од тројцата лидери на Влен, можеби највлијателниот според некои. И од друга страна го имате човекот за кој што се говори дека ќе биде наследник на Али Ахмети. Може така да ги поставиме работите, но во секој случај самите партии едноставно уште повеќе го засилија тој наратив дека оној кој што ќе победи во Чаир всушност е некако победник на изборите. И сега многу лесно може да се случи, Дуи да освои повеќе општини или да има повеќе гласови на советничките листи, но од друга страна Влен да го односно Изет Меджити да стане нов градоначелник на Чаир. Тогаш кој е победникот? Разбирате? Да. Така да едно е кога говориме за некоја чиста победа, друго е кога говориме за според одредени параметри и самиот наратив кој што се наметнува околу тоа кој би бил победник. Така да во случајов многу тешко, например, би му било на Дуи да тврди дека е победник ако ги изгуби, Тетово и Чаир.
Многу ќе биде тешко да се тврди дека и тогаш веќе има мешан наратив. Доколку успее да победи во Тетово и Чаир, тогаш веќе е многу почисто. Да, тука ако завршите. Затоа велам не е толку едноставно да се утврди победник на локални избори, иако може, и особено сега, тоа пак ќе кажам, малку ми е нејасно, зошто дозволи да се вовлече и да се иде на таа карта, нели, кој ќе победи во Чаир, тој ги добива изборите, кога на нив тоа помалку им одговара со оглед дека очекувањата се дека не ќе освојат, според последните избори, повеќе по изборите сите се победници. Советници. Да. Добро тоа. Нели таа позната флускула сите победиле. Арсовски, имам сад две прашања во овој контекст. Што им е потребно на ДУИ, конкретно лидерот Ахмети користи на некој начин воинствена риторика, не до толку воинствена риторика колку што се промовираат одредени видеа со војната од 2001, па со пораките дека ако не направиме нешто на патот кон неу, пола од македонците ќе одат со Бугарија, пола од граѓаните ќе одат со Албанија, што некој го доживеа како закана по територијален интегритет и така натаму. Многу такви некои пораки. Зошто тоа? Дали тоа немоќ на Али Ахмети да понуди нешто поинакво од она што пошто ја памтиме ДУИ, или пак е одвлекување од некои други теми кои што се болни за ДУИ, например обвинувања за криминал, за корупција и така натаму, кои што тие го сведуваат најчесто за албанофобија и така натаму? Мислам дека е комбинација на повеќе фактори. Мислам дека еден заклучок се наметнува, а тоа е дека Али Ахмети и ДУИ ја форсираат дебатата на оние теми кои ним најмногу им одговараат, се разбира. Реално и сите го прават тоа. Така е, сите политички партии тоа го прават. Сега ова промовирање на воинствена риторика е малку на граница на политичката престојност, во смисла на тоа дека создава една непријатна атмосфера ако ние не сме во власта, ќе има етнички проблеми. И тоа не е има војна. Условно кажано, нека биде и така. Да. Некои така и го доживуваат. Па не мислам дека оди до таму наративот, но секако се враќа во нивната. Но пораката што ја примаат граѓаните во таа насока може да се секако се враќа во зоната на комфор на ДУИ. ДУИ се соочува со еден стратешки предизвик. ДУИ е партија која беше формирана од милитантна организација, како сакате наречете ги ослободители, која го најде своето место во мејнстрим политиката преку Охридскиот рамковен договор. И долго време, 15 години, 20 можеби, го гради својот политички идентитет врз основа на таа придобивка. Како поранешни албански партизани, така да ги наречеме. Но кога се затвори, кога корпусот на прашање околу Охридскиот рамковен договор се сатурираше, се засити. Последното беше балансерот и законот за правична застапеност. Тие не успеа да се трансформираат во партија од 21. век која ќе најде нов политички израз. Има еден обид за тоа со нивната зелена агенда и зелена трансформација кој не беше успешен. Не успеа да го направат тој исчекор кон здравство, образование, локални проблеми, економија и така нато. Останаа затворени во гетото на својот политички наратив и тоа остана нивната единствена зона на комфор. И кога е тоа ваша единствена зона на комфор, секогаш кога сте под комуникацијски или политички стрес, вие се враќате на својата зона на комфор кај што се осеќате најкоматно. Така што тоа е една од причините зашто ДУИ инсистира на таа риторика. Втора од причините зашто ДУИ инсистира на таа риторика е релативната авторитарност и сила на ВМРО-ДПМН исто така. ВМРО-ДПМН покажува една надмоќ кон својот албански партнер во владата. Мислите кон Вреди, така? Кон Влен, да. Во обид да го заштити својот префериран албански партнер, да не го загуши на крајот во таа риторика и има една директна конфронтација со ДУИ. Во тоа мислам дека ДУИ намирисал политичка можност за конфронтација со вие секогаш кога се конфронтирате со поголема партија, луѓето ве ставаат во повисока лига. И мислам дека на ДУИ совршено му одговара оваа конфронтација со ВМРО-ДПМН, повеќе од што некаква конфронтација со Влен. И исто така мислам дека третата причина е нужноста, веќе големиот притисок кон ДУИ за некаква трансформација.
дуи долго време е во една статична политичка ситуација. Прв пат се во опозиција, именно 20 години беа на власт. Прв пат се во опозиција, еден од нивните главни челници, вториот човек е во бегство. Третиот човек сега трча за Чаир, јас би рекол од Зорт, а не со Кејф, затоа што Чаир од една или од друга причина, како што вели Божиновски, беше ставен на пиедестал како символична борба за албанскиот глас секаде во Македонија. И ако ја погледнете кампањата, 80% од кампањата што ја гледаме е кампањата во Чаир, а не кампањата во другите градови. Така што мислам дека сето тоа заедно донесе до една поизострена, по-тензична риторика од страна на други. Да. И уште едно прашање, реков на почетокот дека си има впечаток дека сепак некоја висока политика сепак доминира на локалните избори, обвинувањата дека на претходните кога победи СДСМ имале поддршка од Софија, од Борисов и така натаму, сега се јави и Заев. Што е посреди на сето ова на оваа комуникација што се појави овие денови во кампањата, апропо очекувањата што ќе направи СДСМ на овие избори откако на претходните нели го достигна нивото од 150.000 и нешто гласови, дали ова појавување на Заев е во насока да ги подобри сега позициите на СДСМ или не, според вас? Истото прашање за вас, Божиновски. Негативната кампања од страна на политички лидер на политичка партија, кон свој политички опонент, скоро секогаш исклучиво има ефект да ги мобилизира сопствените гласачи. Никој нема да му верува од неопределените на Заев кога го напаѓа Мицковски и обратно. Никој од неопределените нема да му верува на Мицковски кога го напаѓа Заев. Но милитантната и агресивна риторика ги мобилизира сопствените гласачи да излезат, да гласаат во помасовен број и така натаму. Така што од таа призма можеби една од целите на Заев е да мобилизира поранешни сегашни разочарани СДСМ гласачи во поголема поддршка. Но мислам дека СДСМ ќе се соочи со предизвик да го повтори резултатот од парламентарните избори, помеѓу другото и затоа што природно одзивот на локалните избори е помал од што на парламентарни избори. Да. Божиновски? Не само што е помал, туку на локалните избори има и многу независни листи кои што освојуваат значаен број на гласови. За тој значаен број на гласови може да биде и 20, и 30, може да биде и 70, 80, 100.000. Заедно со стандардно намалениот одзив, сега нема тоа, значи ако би имало 51, 2, 3% излезност на парламентарни избори, сега нема да има 30, но вообичаено има неколку проценти помалку, дали ќе да 46, 47, 48, не е важно, но тоа допринесува сите политички партии да имаат помалку гласови на своето конто во однос на советничките листи. Не говориме за градоначалници, туку говориме за советничките листи. Така да сите партии пропорционално очекувам да имаат намалување на своите гласови до што го освоија на парламентарните избори. Доколку некој е над тоа очекувано пропорционално намалување, тоа значи дека постои раскај таа партија, но му исто така може да се случи доколку е под тоа пропорционално намалување, тогаш веќе може да се говори за уште посериозен пат. И сега, обраќањето на поранешни лидери, да кажеме, со цел да се мотивираат гласачите, може без разлика дали своите, дали генерално можеби некој кој што е симпатизерно се уште не се одлучил, може да има ефект само доколку тој лидер или таа личност има силен и прифатен кредибилитет помеѓу граѓаните. Ја во овој случај искрено не мислам дека Заев со тоа најмалку со тоа што излегува ќе успее да и помогне на својата партија да мобилизира гласови. Напротив, според мене, ја мислам дека може да се случи и да им одземе гласови доколку се појавува во кампањите и се обидува на некој начин да ја помогне на партијата, заради све она што како лидер на СДСМ и премиер и сите оние работи кои што се случува, едноставно остави едно навистина темно петно во однос на перцепцијата за Зоран Заев. Така да може да има корист доколку секоја партија може да има корист доколку некој кој што бил значајна фигура во минатото се обидува на некој начин да ја помогне на партијата јавно да излезе да подржи, но само ако има кредибилитет. Добро, а тука на некој начин се разликувате со Арсовски.
Исто така имаше поделени мислења во јавноста. Дали со предлог резолуцијата што ја понуди за црвените линии во спорот со Бугарија за да ги почнеме преговорите со лидерот на СДСМ Филипче практично направи добар потек во однос на рейтингот на СДСМ или пак обратното, бидејќи зашто имаше потреба едно прашање за кое што еве во јавноста најчесто коментарите се дека граѓаните ги газнија СДСМ токму и заради овој дел околу францускиот предлог и така натаму. Други пак сметаат дека ова ќе на некој начин дава предност на СДСМ, други пак дека тоа дополнително ќе ги влоши нејзините позиции. Според вас зошто имаше потреба? Па беше најавено за оваа тема ќе се збори по локалните избори, зашто едноставно немаше мораториум сега, па нека зборуваа по локалните избори. Зошто избрал Филипче сега да ја поднесе декларацијата за евроатлантски интеграции? Не можам да ви дадам паметен коментар, можам да ви дадам коментар околу тоа како тоа изгледа во јавност. За тоа и ве прашав. И од комуникацијски аспект. Од тој. Во моментот продолжувањето на преговорите со ЕУ за голем дел од етничките македонци е непопуларна тема. На прашањето дали сметаат дека ЕУ процесот е фер, најголемиот дел велат не. На прашањето дали е прифатливо со вакви услови да се внесат бугарите во уставот, најголем дел од етничките македонци велат не. Така што на прв поглед изгледа дека тоа би било непопуларен потек за Венко Филипче да внесе таква тема во предвечерието на кампањата за локалните избори. Да се разговара по изборите, што? Да се разговара по изборите. Единствена логика која јас можам да ја најдам во тоа е дека можеби Венко Филипче очекува дека таа тема ќе се актуализира по локалните избори. Такви најави добиваме и од меѓународната заедница, па сега последно и од владата. И можеби сака да фати позиција за расплетувањето на таа тема по нова година, како што велиме. По нова година или по локалните избори се едно. И второ, едни од ретките столбови на СДСМ каде нивниот перформанс во перцепцијата на јавноста бил секогаш пред ВМРО-ДПМН е која партија е повеќе проевропска, повеќе за Европската унија. Се дали е тоа добро или лошо за СДСМ не знам, но мислам дека СДСМ е веќе во фаза во која треба се го заштити и она членство што го има. И во таа смисла контрастот, односно перцепцијата за контраст помеѓу нив и ВМРО-ДПМН и за прашањето на евроатлантските интеграции може да се покаже како правилна инвестиција, иако постои ризик тоа да биде да уцврсти, но се помал дел од гласачкото. Што пораките дека власта ја води државата во изолација, така во тој контекст, да. Божиновски? Знаете како, темата за европски интеграции секојаш, барем како перцепција, била повеќе поврзувана со СДСМ како партија која што нели повеќе се обидува да направи одреден напредок во тие европски интеграции, односно тоа е една од ретките теми каде што перцепцијата барем беше таква во изминативе години е дека тука се појаки од ВМРО-ДПМН. Како што не знам, ВМРО-ДПМН е синоним дека може да ја среди економијата, да ги зајакне институциите и така. Но СДСМ беше поврзана со тој евроинтегративен процес. Проблемот е што во таа декларација која што беше објавена немаше ништо ново. Едноставно тука само се потврдија оние позиции на СДСМ кои што ги имаше и Ковачевски кога го потпишуваше тој француски предлог и за кој што имаше протести со месеци по улиците на Скопје и во другите. Можеш ли да се толкува како најава на јавноста дека сепак нешто позади завесата се случува и дека сепак по нова година ќе има нешто? За да го имаше ефектот таа декларација, оне посакуван ефект, кој што ќе привлече внимание кај граѓаните, требаше да има нешто ново. Ја во таа декларација не видов ништо ново. Едноставно, да, но Мицкоски најави дека по изборите тие ќе поднесат своја декларација во тој контекст ви велам. Дали тоа ќе значи дека нешто се работи? Тоа е друго. Ја ви кажувам за ефектот кој што можеше да го има таа декларација, врз кредибилитетот, пако сакате и врз позициите на граѓаните кон СДСМ, кој што се однесува нели на тие евроинтеграцијски процеси.
Значи можеше СДСМ тука да добие позитивен моментум, доколку таа декларација содржеше нешто што е посуштинско и каде што има одредено надоградување или унапредување на претходниот став. А претходниот став Како да ги усогласуваат после позициите? Не, претходниот став го видовме. Видете, ако сакате да видите дел од нешто, треба понудите нешто кое што ќе биде ново. Треба да допринесете со некоја новина, а не да го рециклирате она истото што било понудено пред 2 години, кое што граѓаните масовно го имаат одбиено. Тоа сакам да кажам, значи добра беше идејата и за декларација, да СДСМ перцепцијата е дека тука е да речеме појака од ВМРО-ДПМНЕ во однос на тие евроинтегративни процеси. Дали е така или не, некој го толкува и како охрабрување за власта да тргне посмело во процесот. Имаше најави, нели, Кошта кажа дека ќе има гаранции. Еве слушнавме дека имаше обиди да има наместо вето да се одлучува со квалификувано мнозинство. Денеска и тоа го слушнавме во Скопје од Австрија и Словенија. Е загрижена за власта да работи како што треба? Не. Само е загрижена да не изгуби гласачи, да се ребрендира и да се обиде да привлече нови и да привлече нови гласачи. Од тој аспект, значи они можеа да поентираат само доколку таа декларација содржеше нешто суштински поинакво или ново, кое што би било, еве да речеме, као некој предлог за кој што подоцна би можело да се дискутира. Овде ние не видовме, ја барем, не успеав да видам некоја таква новина. Сега, што ќе се случува по изборите, по Нова година, дали ќе се интензивираат тие преговори, ја можам да кажам само дека се надевам дека тоа ќе биде така, но позициите генерално на Македонија се дека без гаранции Не, видете сега, и тоа некако се вулгаризираше гаранции. Ево, не може да ви даде гаранции дека нема никој да не блокира процесот. Она што треба е знак на добра волја, кој што до сега не сме го виделе. Затоа што Македонија го промени името и прифати све тоа што бараше Грција и повеќе од тоа што бараше Грција, затоа што Грција например никогаш не бараше внатрешна употреба на новото име. Никогаш не бараше. До тој преспански договор, прифати све, сите европски лидери дојдоа или се обратија на македонските граѓани дека еве ова е последната работа и дека Македонија ќе почне со преговори, заведнаш по таа промена на името и по потпишување на преспанскиот договор ние добиеме вето од Франција. И после само да се надополнува ветото од Бугарија. Каква доверба може да имаат и граѓаните и македонските политички елити кога Европа ќе ви вети нешто сега пак, а ако земеме предходните негативни примери и 30 годишното буквално малтретирање на Македонија со разни услови оценувања кои што ниту една друга земја членка ги немаше. Значи доволно ќе беше да ги започнеме преговорите како што ветија. Премногу пати се имаме изгорено за повторно сега да веруваме дека уште ова и после нема никаков проблем. Затоа ни е потребен еден знак, еден гест на добра волја.